Почитувани гледачи, добар ден и добро ни дојдовте во новата емисија Интерактив. Денеска мој гостин е Марина Гоцевска, поет од Кочани. Пишува поезија, учествува на доста надпревари, има земено доста награди, исто така тренира джудо и уште низ активности кои што ќе ги дознаеме во текот на разговорот. Добар ден и добро ни дојде во нашата емисија. Добар ден, благодарам за поканата. Така, ова е нов медиум, регионална телевизија. Па еве за почеток би сакала да те прашам кое е вашето мислење во врска со отварањето на нашата телевизија? Дали со самото тоа еве и на вас па и на останатите граѓани во регионот им се нуди можност повеќе да може да го искажат својот глас пред малите екрани? Навистина сум изненадана и среќна што сепак има нова телевизија во Штип и што граѓаните можат да го дадат и да го кажат својот глас. Исто така да се афирмираат сите познати уметници, писатели и луѓе што се бават со уметноста, културата или политиката. И навистина ми е мило што може да соработуваме и ние, а исто така и сите останати кои што ќе ви бидат ваши гости. Ви посакувам навистина многу успеси и многу среќа понатаму со новата телевизија. Така ти благодарам. Еве јас за почеток најавив дел од твоите активности, но да ги запознаеме нашите гледачи. Која е Марина Гоцевска? Што всушност прави таа? Како прво да кажам дека сум поет, најчесто пишувам поезија, пишувам и проза, но поезијата ми повеќе лежи. Најчесто пишувам за љубовта, за животот, за хуманоста. Имам добиено повеќе награди, исто така, во делот на поезијата. Имам пишувано и некои драми, но сепак тоа е некои обиди кои што се изложени во некои алманаси, во кои што сум учествувала на некои работилници. Имам издадено 2 книги, од кои првата е Кога срцето гори, исто така, и таа е поезија. Имам издадено пред 3 години, со љубовна тематика. И навистина ми е многу драга книга, затоа што е прва книга. И корицата си има своје значење, љубовта, енергијата и невозможното станува возможно. Мојата втора книга е Сакам љубов да дишам. Се надевам дека и покрај ситуацијата ќе можеме постојано љубов да дишеме и да бидеме човечни, да покажуваме нашата хуманост и нашата љубов и нашата среќа. Корицата е исто така уметничко дело на Христина Делска, што навистина ми е многу драга книга. Како што кажавте, имам добивано повеќе награди во Македонија и надвор на Македонија. Навистина многу драга награда ми е мојата прва награда која што ја добив во Крушевац. Таа беше по повод 14 февруари љубов и вино и ја добив во категоријата на студенти. Тогаш добив диплома, а исто така и добив 2 книги како награда и знак на благодарност на тоа што сум го напишала. Во текот на годините имам добивано повеќе награди, исто така и од хуманитарен карактер. Тука ќе ја спомнам и босоногата по патот на светлината, во која што Ружа е исто така организатор на сето тоа. Таа организација беше за членовите, односно корисниците на Бансково Струмица, каде што се собираа средства и потоа беа дадени кај нив со дарување на и купување на уметнички дела, на книги и слично, и да успееме да ги направиме нивните лица среќни, да бидат среќни со тоа што ќе присуствуваат таму и со тоа што ќе добијат нови работи во нивниот дом. Можам да кажам дека за време на пандемијата постојано бев активна во делот на конкурсите. Тие се одвива онлайн и најчесто така моето време го користев со пишување и со праќање. Имам добивано во Азија благодарници за тоа што сум учествувала и навистина ми е многу голема радост со тоа што можам некој да покажам.
Едната е за скршено срце, за учество во Азија. И ова исто така. Имам и уште неколку што се од Азија. И срекна сум затоа што сепак сум дел од една поинаква земја и култура и можам да се афирмирам и да ги покажам моите успеси и дела и во други земји. По повод празникот Божик исто така добив неколку пофалници, неколку благодарници. Еве можам да покажам овој сертификат овде и ова пофалница која што е од друга земја. Дефинитивно кризата со пандемијата и COVID-19 не ве спречи да пишувате, да продолжите и понатаму со вашите ангажирања како на ниво на конкурси, пишувања, така и за хуманитарни акции кои што спомнени малце за нив, односно делот од хуманоста за кој што навистина имаш голем придонес. Да, денот поточно кога беше на лицата со посебни потреби, според слика имав напишано моја песна, ја пратив и по некое време добив како благодарница на сето тоа што навистина бев многу среќна затоа што им се допаднала и мојата песна и сум била дел од тој ден. Исто така имам и други за хуманост. Мојата последна награда е бронза. Ова ја добив пред неколку денови. Што е меѓународна. И навистина многу ми значи. Темата беше талент, сиромаштија и надеж. И таа спаѓа во делот на хуманоста. Исто така имам и други кои што се дел од хуманитарен карактер. Ова е за лицата со инвалидитет, што ја добив диплома. Така, од каде црпиш целата енергија, целата инспирација која што ти доаѓа да земеш да напишеш ново дело или да учествуваш во нов настан кој што од една страна им помага и на луѓето околу тебе, а и на самата тебе? Најчесто инспирација добивам од животот и од животите на другите. Со слушањето на секојдневните приказни околу нивните животи и гледањето на ситуациите добивам инспирација да напишам многу песни, цитати или нешто слично. Тоа е мојата најголема тема, родителите се мојата најголема поддршка и постојано добивам инспирација од природата, од љубовта, од секојдневието. И ноќта ми е најчесто период кој што може да имам инспирација и да пишувам по цела ноќ. Зависи за која тема, пример, може од една слика, од едно дрво, од природата да добијам инспирација и да напишам многу работи. Последно нешто што претходно го немав правено е од цитат на песна, од цитат на некој филозоф да напишам нешто, поточно од цитатот да напишам песна. Така беше последниот пат за Никола Тесла, за неговиот живот и поточно за него. Исто така добив за животот на Никола Тесла, добив пофалница. И повеќе цитати кои што те мотивираат едноставно да напишеш, имаш одредена тема и да напишеш песна или приказна за тоа. Исто така и пишувам и детски песни, детска поезија. Тука ме инспирираат децата со кои што постојано работам. И имам напишано многу песни, во план сум со издавање на книга во која што ќе преовладува детската поезија, да ги афирмирам и младите да читаат, да пишуваат и да одат по стапките на писателите и на уметниците.
Колку е тешко да се создаде една нова творба, да се напише една нова песна? Дали е потешко да се напише песна за возрастни или за деца да направиме една мала разлика помеѓу две навистина различни категории на луѓе кои што треба понатаму да ја прочитат песната па и да ја сватат самата содржина? Има разлика затоа што во детската поезија до некаде треба да се спустиш на нивото на дете. Поточно во душата да бидеш дете, и тоа што едно дете го чувствува и го мисли, тоа да го кажеш. Најчесто преовладува римата поради причина што полесно се помти. Тоа што децата го сакаат најмногу, дали тоа е зима, дали тоа е снешко, Дедо Мраз, пролет, животни или слично, нормално тоа ги интересира децата и од тука можам да добиам инспирација да напишам и да им биде некогаш и интересна, некогаш да има и некоја хумористична песна која што нивки им биде интересна и многу лесно ќе ја запомтат. Тама сепак римата во детските песни е најдобар начин за да ја научат, да им биде интересна и да ја запомтат. А додека за возрастните можеме да напишеме некогаш по 10 песни, а некогаш може да немам инспирација ниту за една. Сепак зависи од расположението, од околината и од тоа што треба да се напише. Кога имаме одредена тема и треба да напишеме конкретно за таа тема, можеби некогаш е потешко. Ама некогаш ако навлезеш во таа тема, пример ако е тоа сиромаштија или искреност или човечност, ќе навлезеш во темата, значи ќе размислиш, ќе создадеш еден мозаик на слики од дали од сиромашни луѓе, дали од искреност, дали од некоја твоја ситуација или некоја ситуација на другите и едноставно зборовите сами си течат и ги пишуваш. На почетокот спомена дека пишуваш за љубовта, сега ни спомена дека пишуваш, односно создаваш нова книга за децата. Кој ти е поумилен дел за пишување, дали за децата или за возрастните? Која е поголема инспирација ти дава да напишеш еве песна? Првично почнав со поезија за возрастни. Сега, кога почнав да работам со деца, почнав да пишувам и за деца. Искрено малку ми беше потешко, затоа што има голема разлика, но гледајќи ги нив и гледајќи ги работите кои што ги прават секојдневно, нивните ситуации, нивните желби, нивните интереси, ме доведоа да почнам да пишувам, да ги римувам и од една ситуација во која што, пример, можеби децата денеска имаат задача да прават колачиња и јас од самата ситуација што ќе ја погледнам, ќе ми дојде инспирација да напишам песна за колачиње. Ја пишувам во рок од 1 минута. Дури навистина е интересно колку брзо може да ми дојде инспирацијата кога станува збор за децата. Многу пати и ќе им кажам нешто, ќе им го римувам, за да им направам нешто интересно и ќе почнат да се смеат. Ама сето тоа е, нели, за да ги направиме среќни, весели, радосни и да им биде интересен денот и остатокот од денот, нормално. Од кога почна да се занимаваш еве со пишување на поезија? Дали уште кога беше како дете, па можеби од таму влечат целите корени за еве понатаму да создадеш твои книги, а колку што имам сознание, веќе си коавтор на повеќе книги? Како дете, сето тоа што го пишував, го кинев и го фрлав затоа што сметав дека не е добро. Најпрвен тоа беше како празнење на душата, односно пишување за моите емоции. Со некоја случка, лоша или убава, најчесто пишував и тоа го криев од останатите или го кинев, како и многу други автори кои што го правеле во текот на животот. Пред 5 години почнав да пишувам и почнав да ги споделувам работите. Исто така имав многу голема поддршка од поетесата и афористичарка, ќе ја спомнам Ленча Стоименова, која што навистина ми даваше огромна мотивација и поддршка за да издадам мојата прва книга. Од тогаш почна учествувањето во конкурси, одењето на манифестации. Тогаш можеше, нели, да биде во живо, да има и музички настапи, додека откако започна пандемијата, започна виртуелни и онлайн настани и така течеше се, но сепак тоа не беше пречка за да има успеси и да се помине рационално времето. Инаку сум коавтор на повеќе книги. На првата
црковна антологија. Таму имам 3 песни. Искрено мотивацијата ја добив покрај празниците околу Бадник и Божик и ги напишав и таа е првата црковна антологија во која што учествувам јас, а и која што ја има во Македонија. Исто така имам коавтор сум на која што е со љубовна тематика, исто така македонско-бугарска антологија, каде што има 20 поети од Македонија и 20 од Бугарија. Исто во друга љубовна антологија. Учествував на детски фестивали, детскиот фестивал Стихувалки, исто и таму имам мои творби и други на кои што сум коавтор. Последната е со Софија Петковска. Таа е по повод зимата и се вика замрзнати мисли. Евеја. Значи, ова е Ришав Банерджи и Софија Петковска. Замрзнати поеми. Ова ми е особено драга затоа што е интернационална антологија и ми е една од последните која што сум учествувала, а има и други кои што треба се испечатат, тие се кај Гордана Такец. Спомена дека пишуваме и за добри и за лоши настани, па се кинат, па се задржуваат. Како е полесно да напишеш една творба? Дали доколку ти се случи некој добар, мил настан, или доколку има некоја недобра, немила случка? Што може да те инспирира повеќе за да седнеш и да го претошиш оно што го мислиш на лист хартија? Тоа зависи од периодот. Исто така, кога имаш некој мил настан, добиваш инспирација, нормално пишуваш и си срекна со тоа што си го напишала. Ама најчесто пишувањето е празнење на душата, односно еден вид на терапија. Лошите работи кои што ни се случуваат најчесто, за да можеме да ги заборавиме или поточно да ги исплачеме и да ги исфрлиме од самите себе, за да не ги задржуваме во себе, ги преточуваме на лист хартија. Тоа е најлесниот начин и најлесната терапија која што може да се ја примениме на самите себе си, за да не биде полесно. Тука нормално ги кажуваме дали директно, дали индиректно работите кои што ни тежат на душа и најчесто во мојата поезија треба малце да се размисли, да се соживее, за да може да се разбере всушност за што станува збор, дали е за љубов, вистинска љубов помеѓу маж и жена, дали е љубов кон мајката, дали е некаква тага или нешто слично, ама сепак тоа зависи од периодот, од моментот, ама лошите мисли и лошите настани најчесто и добрите се преточување на хартија, односно празнење на душата. Така. Малце, ти се случува ли песна која си ја напишала во лош момент, си сакала да си ја испразниш душата, со повторно читање да те навраќа на моментот и да ти побуди повторно некои негативни емоции или сеќавање на тој лош немил настан? Точно, да. Значи, едноставно се соживуваш со ситуацијата и со приказната. Кога пишуваш за нешто што ти се случило и потоа го читаш, едноставно се враќаш на тоа и сваќаш всушност што имаш напишано и за кого имаш напишано. Кога некој те подобро познава и знае, пример, дека имаш изгубено, пример, некоја личност во твојот живот, по некое време едноставно ќе знае дека тоа е всушност за таа личност. Иако има многу работи што се испреплетени во песната, но сепак поентата е, искриената точка е всушност таа. Секогаш можеш да се навртиш и додека го читаш и можеш и да се расплачеш и да се соживееш, ама всушност и тоа е природата на поетите и на писателите, особено на поетите. Според мене тие имаат многу, како да кажам, чиста душа и се соживуваат со нештата и со животот и затоа и најчесто го покажуваат тоа и кога го читаат, едноставно можат да почнат да плачат на сцена или да се смеат или да се радуваат или да се соживеат. И мене ми се има случајно да слушам како некој чита и едноставно да се вознемирам или да се растажам од целата приказна што ја слушам, а знам дека секако има нешто позадински, некоја тага или радост.
Така, во најавата споменав дека тренираш џудо, се завртевме малку кон поезијата, малку повеќе и наградите. Ајде да ни кажеш кога Марина почна да тренира џудо? Од каде љубовта спрема џудото? Уште како мала имав желба да тренирам многу карате. Меѓутоа, со текот на годините не ми успеа тој сон. И пред неколку години видов дека има џудо и нешто како поразлична варијанта од каратето, сакав да пробам и да видам дали можам и колку можам да успеам во сето тоа. Почнав и навистина се пронајдев. Не ми беше толку тешко, затоа што сепак најчесто почнуваат помали да тренираат борбени спортови, но мене ми беше толку интересно и толку брзо напредував што сакав да продолжам и продолжив. Потоа, нели како се случи ова со пандемијата, мораше да прекинеме и да стопираме со спортовите, со сето тоа што го планиравме и што го правевме. Имам учествувано неколку надпревари, еден меѓународен надпревар, таму имам освоено бронза, и еден државен надпревар, исто таму имам освоено бронза. Најчесто бев како мотиватор на останатите мали што тренираат и што се надпреваруваат во салата. И учев од судиите и од тренерите. Исто така, веќе можам да кажам и судија по џудо. Супер, така. И едва чекам да почнеме пак и да застанам на татамите, затоа што не имав таа можност да застанам како судија и да судам на надпревари. Има ли поврзаност тебе помеѓу поезијата и џудото? Дали имаш напишано песна за џудото? За спортот, за она што го тренираш? За жал, се уште немам. А поврзаност можеби има до некаде, затоа што џудото е многу интелигентен спорт, кој што бара многу мислење, повеќе мислење и за реакција. Но сепак ми даде идеја и мислам дека треба да напишам нешто за да видам всушност како и што е, нели, ама навистина ми е доста интересен спорт и многу ми помага во животот. Како физичка активност, како размислување, како одбрана, како да се научиш како да паѓаш. Кога сме со високи потпетици или нешто слично, навистина има улога тоа. Ми се има случаи многу пати и кога паднам, знам како да паднам во моментот. Нели сепак учиме таму и падови. Интересно, навистина, желбата ми е исполнета. Имам положено појаси повеќе и се надам дека ќе стигнем и до црвен појас. Се надам дека ќе имаме и повеќе успеси во делото на џудото, затоа што тренираат помали, а потоа кога ќе пораснат веќе после 18 години сите бираат различни патишта и се откажуваат од својата љубов и продолжуваат кон нешто друго и различно. Јас сепак мислам дека ќе продолжам до крај, ќе одам до крај со сето тоа. Имам посетувано и семинари за џудо и тоа е тоа. Си размислувала ли на темата, еве, зашто ти е потребно повеќе време, што ти прави поголем притисок, дали да седнеш да напишеш песна или да тренираш џудо? Па во џудото затоа што има многу зборови кои што не се од македонско потекло, значи јапонски зборови. Треба, нели, да ги запамтиш и техниките, треба да ги запамтиш и имињата, треба да ги запамтиш и потезите. И искрено има многу за учење и треба многу години и многу време и многу голема посветеност за да се научи. Нели, не е само како физичка активност, туку и како мисловна активност. Мислам дека за тоа треба и повеќе време, и повеќе размислување, и повеќе учење, и повеќе следење на спортот преку социјалните мрежи или во живо, за разлика од пишувањето, што може да се случи додека седам, пример сега, да добијам инспирација и да напишам песна за многу теми и многу работи. Еве за нашата нова телевизија. Можам да напишам и за вашата нова телевизија песна и ќе ви ја пратам искрено. Така, ќе ни биде многу мило. Да, добив инспирација како почесна гостинка и можам да напишам и навистина ќе ми биде драго на мене што можам да ве споделам. Така. Еве изминатиот период со ковид пандемијата спомена дека пишуваше. Што друго правеше во слободно време? Ни спомена за оние кукли што ги правеше, еве од тиква. Да.
За време на пандемијата, додека сите чувствуваа голем притисок затоа што мораат да бидат затворени, ја едноставно не си го доживував така, туку едноставно сакав да го доживеам на малку поинаков начин за доброто на мене и за доброто на другите. Па така почнав да си наоѓам многу различни нови работи кои што ќе ме исполнуваат, ново хоби. Почнав сето тоа што е старо и што треба да се фрла едноставно што е за рециклирање, значи јас почнав да му давам нов живот и нова душа. Ги бојав работите, ги цртав, пишував емотивни и позитивни мисли на сето тоа, дали тоа ќе биде саксија или нешто слично. Засадував цвеќиња и правев исто така кукли од тикви, ги боев, ги цртав и едноставно секоја кукла си има посебен карактер и посебни емоции во незините очи. Исто така, едноставно, мислам дека го преуредив целиот двор со правење на различни нешта, од шишење правев животни, мачиња, кучиња и слично. Времето ми поминуваше многу убаво, иако на поголемиот дел им беше многу голем проблем. Пешачев често, пак спортував кога има време и кога ни беше дозволено, нели, ограничувањето на времето. Многу читав. Почнав исто така да се занимавам со изработка на накит од смола и од глина. Со значи правење на брошеви и слични работи, тоа ми е уште во фаза што го уште немам завршено, преку обука онлайн, тоа го следев и тоа го работев исто така. Важно наоѓав секогаш начин да го искористам моето време на квалитетен начин и да едноставно да им на другите покажам дека и кога во најлошото треба да најдеме тронка светлина, дека може да биде подобро и секако да го искористиме времето за да ни биде на нас добро и на останатите, да не ни биде досадно и да бидеме цело време во убаво расположение. Така, дека си учествувала во повеќе хуманитарни активности, дали си размислувала делата кои што ги правеше за време на периодот кога моравме, така речено, да останеме дома, ограничувањата со пандемијата, да ги подариш на некој, да израдуваш некого или да ги дадеш на некоја хуман настан? Па да, тоа го правев, особено кога имаше потреба од дарување на средства или особено кога беа вметнати уметници или луѓе кои што пишуваат, голем дел од моите книги ги давав за да се продадат, за да нели нормално си ги завршат своите потреби, едноставно дали тоа ќе биде за операција, дали ќе биде за некаков друг настан, ги подарував или некои други мои работи кои што ги правев, исто така ги подарував. Исто така правев и бубамарички од гипс и тие ми беа многу драги. Исто така ги подарував срциња и секогаш наоѓав начин да израдувам некој за време на пандемијата, затоа што знам дека поголемиот дел беа исплашени, во паника и не беа сите во добро расположение. Јас се чував цело време да го задржам тој ведар и весел дух за да можам нели нормално да функционирам како и претходно, дури уште подобро. Тоа да ни биде како мотивација дека можеме да измислиме тогаш најголеми откритија, како и порано многу научници кога имало време, кога имало пандемии и чуми, се измислувале разни откритија, така да можеме и ние да направиме нешто барем за нас и за другите. Така пандемијата не те спречила во ниту една активност. Не. Нам времето толку ни дозволува. Јас овде можам да ти посакам само многу успех во иднина. Ти благодарам за денешното гостување во нашата емисија. Благодарам многу и на вас. Навистина сум среќна што сум дел од новата телевизија. Ви посакувам многу успеси, многу гости и многу среќа понатаму. Ти благодарам и на тебе. Поздрав до гледачите така, и ти се надевам дека пак чеството. се гледаме во некоја следна емисија. Почитувани гледачи, овде ќе го завршам денешното издание на емисијата Интерактив. Јас сум сигурна дека го привлековме и дека го задржавме до крај вашето внимание и се гледаме во следна прилика. До тогаш, довидување.